Утрово нешто пред 8 часот избувна пожар во конфекцијата сместена на вториот кат во објектот на Тигар Петровски во индустријската зона во Кочани, при што целосно го пеплоса инвентарот, материјалите и машинскиот дел од производствените линии. Огнени јазици ја пробија и кровната конструкција и се закануваше да се прошири на соседниот објект. Колку борбата со огнената стихија беше драматична и неизвестна, зборува податокот дека во гаснењето се вклучија сопствениците на двата објекта, кои им помагаа на пожарникарите да се совлада разбеснатиот пожар. Очевидци на пожарот, кои не сакаа да зборуваат пред камера додека траеше драматичната борба со огнот, велат дека се случило на брзина од појавувањето на огнот до ширењето низ производствената хала. Испаничени конфекционерките ги кршеле прозорците и скокале преку нив за да се спасат. Вистинска среќа во несреќата е што нема повредени и жртви и што страшната огнена стихија предизвика само голема материјална штета. Една од вработените во конфекцијата само еден час по пожарот вака го опишува настанот. Почнавме да работиме како секое утро. Предниот дел се зафати со огин, меѓутоа објектот ни беше преграден на средината, не го видиме огинот. Чурта кој почна да чуре, искочиме преку вратата да видиме што е, меѓутоа беше зафатен целиот дел. Работниците сите се излезени, меѓутоа ништо нема спасено. Противпожарната служба која брзо пристигна кај опожарениот објект, действуваше со расположливите возила и екипи, при што во координирана акција успеа прво да го локализира, а потоа да го изгасне пожарот. Сутрината во 8:20 часот територијалната противпожарна единица од Кочани прими дојава за настанат пожар на објект во собственост на Тигар Петровски, меѓутоа оваа модна конфекција со пожарување на подкровната конструкција. Исто така интервенирано од страна на територијалната противпожарна единица и за најкраток временски период дојдени со две возила. Побарана е помош од останатата екипа од противпожарната единица, со тоа што е евакуирана цела територијална противпожарна единица, но поради обемноста на пожарот, односно на пожарувањето, исто така е побарана помош од противпожарна единица Виница. Истите ни излегува во престрел со едно возило и тројца пожарникари. Во моментов се привршува со ликвидирањето на пожарот, значи истиот е локализиран, не спречува негово проширување на останатиот дел од просториите. Со тоа што бидејќи станува збор за модна конвекција, имаме поголема материјална штета. Иако се уште нема официјална информација за причините за пожарот, штетата е голема. Затоа што сега дури моментот не може да проценим. Значи машини, материјал, 60 машини, над 20 тона материјал. 5000 ништо. 5000 бројки готови што требаш да ги товариме денеска. Призорот на бесњењето на пожарот беше стравичен, при што покрај патот и во кругот се насобра многу народ за да види како ќе заврши драматичната борба со огнот и неговото гаснење.